Министерството за труд и социјална политика ќе ја набави потребната опрема за новата градинка во градба во Штип, објави денеска штипскиот градоначалник Благој Бочварски. За таа цел, денеска Бочварски со министерката Царовска потпиша договор за набавка на потребната опрема вредна 7,8 милиони денари. Ние се обврзуваме дека до крајот на годината ќе ја завршиме со изградба оваа детска градинка, а Министерството за труд и социјална политика ќе инвестира по проценетата вредност некаде околу 7,8 милиони денари со вклучен ДДВ, средства од нивните капитални инвестиции за опремување на оваа детска градинка, со што се покажува дека општината и државата работат партнерски со цел да создадеме подобри услови за престој на дечињата од општина Штип.